Со песни игра во Штипското основно училиште Ванчо Прке се одбележа 2 април меѓународниот ден на аутизам. Ова невролошко нарушување се одликува со намалена способност за социализација и комуникација и со ограничено и повторливо однесување. Сите овие знаци се манифестираат пред 3 годишна возраст. Ваквите настани се само еден од начините да се подигне свеста кај луѓето дека аутизмот не е пренослива болест, туку состојба која бара доста трпение за да се извлече најдоброто кај овие дечиња, вели дефектологот Борче Петровски. Со овие деца, значи, треба посебен третман, едно посебно внимание кон овие деца, трпение во работата со овие деца, со цел да дојде до постигнување и до подобрување на развојот кај овие деца, да се извади максимумот од тоа што овие деца го можат и сето тоа значи да се награди. Освен образовниот процес, вклучувањето на децата со аутизам и вон школски активности помага за нивна полесна социализација. Јас 7,5 години ја работам оваа работа, аниматор во Джамбо игротеката, и се разбира, нели, многу често ни идат деца и од ваков карактер. Јас сметам дека е многу лесно да се работи со тие деца, бидејќи и тие точно знаат што е забава, што е ликови, Дизни ликови, и секогаш учествуваат во планираните активности. И што е многу битно, успееме да извадиме детската насмевка, детската среќа. Во Штип не постои официјална бројка колку дечиња имаат аутизам. Оно што во овој момент е проблем е недостигот на дефектолози. Општина Штип во моментов работи на проект кој ќе овозможи ваквиот проблем да биде надминат. Со измените во законот, децата со аутизам се вклучени, односно се интегрирани во образовниот процес, како и во предучилишните установи, но сепак наставниот кадар се соочува со проблем. Потребно е асистент кој што ќе помага на образовниот персонал, да им помага на самите дечиња, така што Општина Штип ја разгледува можноста преку проекти да вклучиме асистенти кои што ќе бидат стрикно посветени на овие дечиња, за да можат поуспешно да го совладат образовниот процес. Во последните години бројот на лица со аутизам се зголемува. Истражувањата покажуваат дека почесто ова невролошко нарушување се јавува кај момчињата отколку кај девојчињата. Во земјава, за жал, се уште не постои официјален регистар на лица со аутизам.